Матичните гинеколози кои деновиве излегоа со барање за зголемување на капитацијата од 50 на 60 денари и разграничување на пациентиките по возраст, в четврток треба да се сретнат со директорот на Фондот за здравство. Поради најавената работна средба, иако претходно најавија дека нема да прегледуваат и лекуваат пациенти, туку само ќе попишуваат упати и ќе даваат боледувања, сепак ќе продолжат да работат вообичаено. Струмичките гинеколози кои ги поддржуваат своите колеги од земјава со ист став, како причина за незадоволството, посочуваат дека додека на другите лекари од примарното здравство капитацијата им била покачена, матичните гинеколози останале без покачување. Матичните гинеколози од Струмица велат Фондот за здравство со години ги залажува пациентите дека сѐ им е бесплатно, без да го дефинира пакетот на бесплатните услуги во примарното здравство. Матичните гинеколози се револтирани, бидејќи биле изоставени при последното зголемување на капитацијата, а новото раководство на фондот тактизирало за нивните барања кои им ги доставиле во јануари. Тие бараат и фондот да направи разграничување на пациентките по возраст и воведување на коефициенти за плаќање на капитација по возраст на сите пациентки, како што е кај другите матични лекари во земјава.